Денеска започнаа програмските содржини од проектот славење на меѓународниот ден на литература за деца, другорувањето со книги ни е песна и фестивал на децата, книгите и музиката, кој секоја година го организира библиотека Искра Кочани. Традиционално во јавната општинска библиотека Искра 13-та година поред се одбележува 2 април меѓународниот ден на книжевноста за деца. Традицијата постои долго време, од година на година настанот се развива во се пошироки програмски содржини, се со цел да се популаризира литературата за деца. Настанот е промовиран од страна на Меѓународниот одбор за книжевност за деца, а е по повод на роденденот на детскиот автор Ханс Кристијан Андерсон. Како што кажав, содржините се секоја година различни, се со цел да се представат нови книжевни дела, нови содржини, да се анимира младата популација на која што светот останува на неа, да се дружи со книгата, да чита и да го збогатува лично собствениот живот со литература. Координатор на проектот е Магдалена Кочовска-Салтирова, која зборуваше за целта на овој проект и за тоа колку е важно што од најмлада возраст да се научат младите да другаруваат со книгите. Книгата се споредува со светлината, затоа што со неа може да се стигне многу брзо на посакуваните места во светот. Таа представува мерило на времето и на невремето, таа е запишан трак за животот и состојбата на човештвото, патоказ на иднината. Во денешно време се поевидентни сознанијата дека кај младата популација се намалува читателската енергија, се намалува концентрацијата при читање, што води кон фактот дека книгата го губи приматот. Меѓутоа, не се согласуваме со тоа и се спротивставуваме, сметајќи дека како релевантни институции можеме да придонесеме силно во трасирање на патот, да ја потикнеме љубовта кон книгите и читањето уште од најмлада возраст. До крајот на оваа недела, односно до петок, предвидени се неколку активности, меѓу кои книжевни разговорни стихови, книжевни работилници, промоција на книги и дебата со средношколци од двете средни училишта. Настанот се реализира со поддршка од општина Кочани и Amphenol Technology Македонија.